Здраво. Се избричах, иако во коментар тука викаше ти поубаво ми стои брада. Јеби га, морах. Младо да изгледам и тука малку почнаа да ми растат брунки и откријах оти изгледа бричот не ми се совпаѓа со лицето, заради тоа што секој пат кога се бричам ми се појавуваат брунки. Брунки, акни, пукни. Е, така сега, добре дојдовте во новото видео, фоло на Инстаграм, Лаки Царек, Јана Филикидовска 18, тие што не немте за следено. Шо правиме вадење? Како што читате по самиот наслов, ај застани мало, нема за тилници. Се заебавам, стоп за насилство на жени. Како што читате по самиот наслов, денеска снимаме видео наши бакогани. Какво видео снимаме денеска? Денеска снимаме видео, значи, одговараме на незгодни прашања, односно доколку не одговориме на тоа незгодно прашање кое што од вас поставено на Инстаграм, кое што ставив стори, ставаме по една депилацијска лента. Значи, видете колку ленти имаме тука, имаме една, две, колку имаме? Три, четири. 10, ама нели ќе ги сечаме? Добро, де, четири, пет, јас не знам колку има. Може да направиш 20. Може да направиш 20 ленти, што значи ние нема да правиме 20, ама едно 5-16 прашања ќе има. Така да, да не одолговлечем, има и влажни марамици се валјда, вие салфетки пишат, да. Валјда влажни марамици за после кога ќе се издепилираш да се избришеш да не те боли, али ние не сме пички и нема да ги користиме, така ли, Јан? Џабе имам женска, веќе не рачунам, пишете ми DM, слободен сум од денес. Ха, педаре мајчини. Е, така сега. Арно, ама почнуваме со првото прашање и ако не сакаме да го одговориме, си лепме таков, како се вика, лента. Дали имал... Од прво да почнеш? Да, дали имал, пошто така пише, секс врска со друга додека си со Јана заедно. Прво, секс врска не може да биде секс врска, а иначе не, не сум имал. Како го загреав ова? 150 лајкови втор дел. Ајде да видиме сега. Дали, Кристијан Секуловски, цимерот ми се изгуба нешто. Дали ти смрди чорапот на коњ? Што мислиш, Јана? Не на коњ. Ето. Ма на нешто. На што? На него? Но. Колку време ви трае еден секс? Зашто сега мене ме ставаш, јас одговорим. Океј. Да бидам искрен, без да лажам, она е тука да потврди, иако е интимно прашањето. Ајде пред камерата смести. Кринжа. Знам. Да, тоа е privacy и не би сакал да го одговорам, али од друга страна ме е интересно. Така да, сега најкраткиот, значи лафам за најкраткото време траење на однос, ни било сат и 10 минути. Па сега ти размисли колку не е најдолго. Ама сериозно лафам, значи не се заебаваме. Тоа не е секс, тоа е The Lord of Rings. Joj, dijete moje, nisam mogla 8 dana hodat na svoje noge. Koga su me konji izjebali. И мислејте си оти го заебаваме или што? А иначе не, стварно сериозно. Family members. Нека гледат од дома деше. Дали ја гледаш само за секс? Па не. Као зашто да ја гледам за секс, сваки као да... Ај, че кој те еве, не, не е курва. Дали ти е голем, прашање за Јана? За мене? Да. Зашто за мене? Е, па така. Ама не се кринжам. Те чекат луѓето да одговориш. Јас ми е кринж. Абе, лафи, ајде. Ќе загрее камерата, акумулаторот. Фрижидерот. За тебе раскажа случката кога стана свршен, а Јана прв пат кога се ја миксала. Ха-ха, ајде да видам. Но јас не памтам. Можеш да кажеш. Ма не памтам. Можеш да кажеш. А не памтам! Мораш да кажеш, бе. Ај ти кажи ја случката прво да видиме. Значи, не знам што бех сонувал, не ми текнува буквално. И станувам од спајне и се усеќам мокар. Прв пат после толку време. И тоа се деси ваа година, значи кога имах 19 години. И тоа два пата ми се деси. Тогаш кога требаше се деси и после две недели пак уште еднаш, не знам зашо. Станувам и се усеќам кој ти помочен. И се чепкам и не е мочка, туку лигаво е, се усеќа оти е лига. И викам, јао, сврших додека спием. И така станах као свршил сум и станал сум свак таа, не знам која е причината и не знам как стигнал до тоа момент. Да. И тоа беше сега на 19. Как Јас си? Ништо не памтам. Сега ќе памтиме. Не, стварно. Ајде, тишина. Ајде. Еве ја првата лента за денеска. Каде го зепа? Прво да треба вака. Ете ја првата лента за денеска. Значи, дечки, се враќаме, се сликавме за тамнел, сега моментално ќе лепме на Јана, се забравам оти тука објективот, секој пат гледам горе в екранче. Ќе лепме на Јана лентичка за depilation. Ти избери си го местото, не, јас ќе видам дека имаш повеќе влакна. Пушти, но исто да видиме. Јас ги пуштив, но за Ги пушти на она намерно влакната си ги пушти за да депилираме. Чекај да видиме. Шо пуштил си, жити мамо? Ише. Значи, дечки, се најде, враците секад највеќе ме болат. Стани да покажам. Стани. Значи, дечки, чекај. Гледајте, тука има влакна. Што значи там ќе и залепме лента. Ајде, залепи, дај да залепи. На. Еден, два, три. Штопчето се скри. Даде една капина, Јана ми го скина, куро. Куро, не, Титаник. Баба куро, баба куро. Ајде, дечки, да видите што ќе се издешавати. Ајде! Никад не ќе знати. Како ти да патиш, моја мати? Чекај. Ајде, брзо! Ај, клекни тука да се гледа реакцијата на камерата, ќе се плакиш. Значи, гледај да се гледа реакцијата и... Може. Само ме изгуба, ништо не излезе. Има неколку влакненца, ама ништо. Види, сите остана, значи те молам. Многу слаба рака има. Чао, дај уште еднаш. Не загреа камерата! Не знам, ќе ја фрлам, бате. Ако има некој што сака да ми продаде камера Sony Alpha 6400 или да ја замени со мојата, мојата е нова, значи само што ја земавме, слободно нека ми пише, нова, нова камера, без доплата ќе ви ја дадам. Ха-ха. Враќаме со прашањата, значи ни загреа камерата кога Јана ја издепилираме, што значи раката ја остана со неколку влакна кулоболечка црвена. Дали сте имале секс? Што мислите вие, дечки, дали сме имале? Не, ние само се бацуваме. Зошто бака прасе ја хейтеше Кика? Немам што да ти кажам на таа тема, тоа си е нино, драми си правиле, што си правиле, не знам, ама лошо било тоа. Демек јас не хейтам друг. Океј. Секс со Јана сте имале и дали ќе имате? Па не планирам. Дали се имате допишвано с другиот док сте заедно? Ајде да чуеме. Ајде чуеме. Ајде чуеме, ајде. Не, ние ќе да ги чуеме. А? Јас ништо се немам допишувано с Срцко мал. Стварно? Да, стварно. Ајде тебе да те чуеме малце или да ги прашаме за скриншоти некој таму. Не. А? Тоа е тајна. Privacy, значи приватноста никој пат нема да се ја издадам на никој. И да имам и да немам, не признавам, ништо не кажувам. Лепи лента, бате. Ево да те залепиме. Не, види колку влакна имам. Како ќе плачеш се? Мило ми е, мило. Види колку влакна имам. Исто на раката ќе ти направам, ама јас ќе ти ја ставам вака. Е, ама што ми не е топло? Ладна, нема да фата. Ќе фати, абе овие не фаќаат како другото што мислиш ти. Ми тие розов ти изгледа најубаво фаќаат, сака ќе ми го ебе мамата ќе видиме. Абе чекај, овој поназад да се гледа. Па да, знам, скрени. Сите излегоа! Сите излегоа кај тебе! Види, види. Ама боле! О, сега све, о, следната е ногата. О. Пичка, ќе се сликаш ти на ногата. Јас имам влакна, она е пичка се издепилирала. Не играе фер, гумнарка. Не се издепилира, намерно ги остави. Избришат и секи излепам. Ај, што требаше? Не требаше да се избричиш. Што ти? Требаше на лицето да ти ставам. А, таму највеќе боли. Да се изгубиш малку. Сега само две ленти искористиме. Следното прашање гласи вака: не гледај во огледалото горе во екранот, што гледај во објективот, ќе те ја допам муцката. Јас? Јас на себе, сам себе. Дали Јана ја изгубила невиноста со тебе за прв пат? Ајде да видиме. Јесте да. Лажеш. Лажко. Не искрено. А зашо па ти ме прашуваш дали е искрено? Па за да знаеме дали е лажно или не. Не е лажно, бе. А за кого се? Не е лажно. А за кого се? У што? У мене. У тебе. Да умрам. Да умреш. Ако лажеш. Еве тука на лице ме се сега, одма да ти свене. Ако лажеш. Да. Доколку би отишле на одмор со Јана, што ќе направите првин, само ти и Јана? Па зависи дека сме сместени, на пример, дека да биме, на пример, у кој, кажајте место, ето јас. Бразил. Бразил, не, значи, ние двојцата сакаме да одиме во Бразил, во Рио де Жанеиро. Значи, двојцата да. Ние сон. Значи, во случај ако го земе Бразил, Рио де Жанеиро, прво што ќе направиме кога ќе стигнеме во Бразил или на одмор, јас прво ќе одам да го видам Рио де Жанеиро фавела. Тоа е да ја посетиме специјално фавела, малечките куќички и Исус Христос, за таа што има големата статуа за цел Рио де Жанеиро да го видиме. Дали некогаш бисте си заминале од Македонија за живеење во странство? Јесна. Ти, господине Груевски, ако би бил прав борец, ти би ни дашол поклон, би ни поклонал. Би покну. Ајде бе, слези долу. Би покнолал. Значи, не сакам да ми се смеете, ако ја, ова што оди е сѐ реално. Јас имам говорна мана. Копиле. Добро вечер, господине Груевски. Те поканувам, господине Груевски, да ми бидиш на венчавкава со мојава сопруга. Ако си бил вистински борец, ти би покнола, ги би покно, ги би покно. Бегај бе, слези надолу ти. Би покну, Би даваш Копиле. Даваш пари да Не сакам јас да ме колнит некој затоа што снимкиве се реални. Сакам да го поздравам Груевски, да ми поклонуваат кеш за венчавкава. Е, така да знаете. Коне Царе! Ја ќе видите, ќе одам за Охрид, ќе правам интервју со Коне и ќе му покажам видеото. Ќе правиме реакција со Коне заедно на неговото видео. А шо таму е? А? Шо таму е? Од Охрид е. Кој повеќе гледа порно? Ти што мислиш? Јас мислам дека ти си. Да. Значи, јас гледам, на пример, во неделата преку сила 5 сата, 6 сата ми се истрошени само на тоа. Може и повеќе. Може да звучат малку за 7 дена 5 сата, али, на пример, рачунајте вие во денот да гледате по 40 минути, по сат време. Некој пат и повеќе дури гледам, што значи јас повеќе од него. И последно прашање за вадење, останаме, јеби га, со една лента. Колку пати ја ебе? Не. Сакам да ти го залепам коленцето. Добро, ето, ова прашање нема да го одговориме. Може. Колку пати ја ебеш дневно, тоа е, не знам. Не, се заебавам, не е гадно. Знаеш, луѓето ги интересира, ги питат. Арно ама нема да одговориме на ова прашање, пошто ние не се ебеме дневно, ние се ебеме на сата, бе. Се заебавам. Нема да го одговорам тоа прашање, поради приватност, али за тоа следува лентичка. Го заклучувам телефонот, пошто ова е последното прашање, се лепиме лента на А зашто не? Кулјаното, дека види колку вага имам. Крени, крени, како ќе те... Чекај да им покажам. Гледајте колку влакна имам, застани. Гледај. Нема да фати лентата. И мен така ми стои. Значи, колку влакна имам на ноите, не сте свесни, бате. Дека ќе залепиш. Ама негде треба да ми залепиш, дека ќе загледа, треба така после да ме вагиш лентата, за да ми се види реакцијата. Ајде, дај. Гледајте тука дека ќе имам влакна, ќе ме залепи. Тука или овде? Не, не, таму спреј. Тука горе не може да се види, после може толку да ја дигнем према. Ај, чекај. Чекај, чекај. Така саках. Е, така. Ај, саках. Е, сега ќе плашиш малку. А, не ме удлепај одма, прво да покажам. Не, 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 знам. Малце ја фати и таа. Да си фати место. Стани, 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 ќе станеме за да ја извадиме. Пази колку влакна ќе ми искола. Ќе плакум, ќе плакум! Ајде. Да ја вадам? Вади. Нема да се гледа ногата. Чекај. Чекај. Еј, не можам да фатам. Ај, ај, ај. А, не искача. Знам, знам. Е, види колку ти е мас. Кур! Кур! Замисли цел да те направам. Кур! Знаеш кај требаше? Види. Знаеш кај требаше? Види. Знаеш кај требаше? Не. Ела. Na ovu vue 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 enye tue vue vue. Требаше да те направам овдека, овдека на бутките доле. А, курот мој там ќе ми правиш. Ајде, уште една да ставим? Ај, не се губи така. Не сакам. Па останува незалепено. Залепи се ти? Ајде, но. Не сакам. Колку чудно изгледа, види колку ти е убава така ногата, мазна. Така, дечки, тоа е тоа. Оставете 200 лајкови ако сакате Јана да ме обричи на голо цел. Значи со веги, со мустаки, со брада, со коса, не се губи така, со раце, со нозе, значи целосна, не се губи, ќе ја ишамаре. Целосно бричење на целото тело. Така да јас немам што повеќе да ви кажам, ако ви се допадна видеото, како што реков, ставете лајк, коментирајте било што за поздрав во наредно видео. Значи, хештег било што. А ние се гледаме во наредно видео. Може да оставите едно 150 лајкови за бричење на цело тело. Да. И пишете ми во коментари дали да го бричеме цело тело. Поздрав, чао.